Почитувани, проектот Отвори врата за иднината ја постигна својата цел. Она што го започнавме како наша мисија. Да тропнеме на секоја врата во Битола, да поразговараме со секој наш сограѓанин за проблемите со кои секојдневно се соочуваат, е успешно завршено. Посетени се вкупно 19.635 домови. Притоа имавме привилегија да чуеме од околу 32.000 наши сограѓани многу предлози и сугестии. Почитувани сограѓани, сакам срдечно да ви се заблагодарам за вашиот придонес во заедничката заложба за создавање на визија за поубава Битола. Притоа, сакам да ви информирам дека во овој момент за нас се клучни два следни приоритети. Прво, да направиме детална анализа на сите предлози добиени од граѓаните и второ, да изработиме програма која ќе понуди решенија за најгорливите проблеми во Битола, која ќе биде реална, развојна и одржлива. Програма со детални решенија и проекти за подобар локален економски развој, модерни сообраќајници, булевари, за градежни зафати на улици и објекти, на кои ќе се работи ефикасно, а нивната реализација, наместо со месеци, ќе се мери во недели. Програма која ќе овозможи општината да е партнер на мали и средни фирми, кои се резервоар за вработување. Програма која ќе даде решение за осветлувањето и градските постојки, урбаните детски катчина, мостовите и парковите, хигиената, градските клупи и чешми. Место во кое отпадот наместо проблем ќе претставува ресурс, а справувањето со истиот вистински предизвик. Општина каде основното и средното образование, наместо со милионски долгови, ќе работи со развојни проекти. Град во кој спортот и спортските објекти ќе го добијат заслуженото внимание и ресурси, а туризмот значаен поттик. Почитувани, сакам да ве уверам дека Сојузот за иднината и понатаму ќе продолжи да работи неуморно на изнаоѓање на најдобрите решенија за заедничките проблеми, но и да ви ветам дека програмата ќе биде доследно спроведена од личности кои се чесни и докажани и кои имаат висок морален и интелектуален капацитет.